Мојата и ваша денешна гостинка е родена на 28 април 1980 година во Битола. Со музика почнува да се бави уште од детските години, а на македонската музичка сцена е позната од својата 11-та година, кога за прв пат настапува на најпознатиот музички фестивал во Македонија Макфест во 1991 година со песната «Мамо, пушти ме». Интересот за неја тогаш се зголеми и беше барана во многу емисии. Исто така таа им учествувано во многобројни емисии во телевизија Орбис. Во 1992 година го издава својот прв носач на звук, тинеджерскиот албум «Мамо, пушти ме». Продолжува со настапи на фестивали надвор од Македонија и речи си од секој фестивал на кој настапува се враќа со награда. На 14-та годишна возраст од страна на 12 величествени, македонски пандан на Grammy Awards се прогласена за најдобар женски артист во Македонија. Во 2000-та година го подпишува својот прв професионален договор со музичко-продуценската куќа Avalon Продукција и од тогаш незината кариера започнува да оди по нагорна линија. Истата година таа го издаде својот деби албум «Јас имам песна». Од овој албум излегува хитовите «Сакај ме», «Без оглед на се» и «Немир», која испеа во дует со Тоше Проески. Меѓу песните на незиниот прв албум беше и «За нас», која напиша Дарко Димитров, со која настапи на Скопје Фест. Новој фестивал таа за малку не победи, заврши на второто место со 916 поени. Веќе есента во 2001 година го издава својот втор албум «Зошто сонот има крај». Во 2002 година на македонскиот национален избор таа настапува со песната «Од нас зависи» и победи. И со тоа стана наш представник во Талин, Естонија, каде се пласираше на 19-тото место. Таа година таа избрана за Мис Евровизија. После тоа, во 2003 година го издаде албумот «Знаеш колку вредам», кој имаше и српска верзија «Кад звезде нам се склопе». Во 2005 година следуваше албумот «Во заборав» и српската верзија «У заборав». Таа е единствениот естраден уметник од нашата држава која два пати нима представувано на Евровизија. Во 2007 година во Хелсинки, Финска, настапи со песната «Мојот свет», пласирајќи се како 9-та во полуфиналето, а како 14-та во финалето. Во 2008 година следуваше нејзиниот албум «Македонско девојче», во 2010-та албумот «Капка под небото», а во 2012-та година на «Јубави песни». Во 2014 година излезе нејзиниот последен албум «Македонско девојче 2». Преку проектот «Македонско девојче 2» публиката имаше можност да ја запознае во едно сосема поинакво светло. Урбаната и тренди девојка с ултра популярни поп песни пред 7 години реши музички да се насочи кон македонските музички корени. Во денешното издание на емисијата ТВ Профил, одблиску ќе ви го доловиме профилот на нашата најпозната македонска пејачка, македонското девојче, нашата сограѓанка Каролина Гочева. Поради многобројните обврски на мојата денешна гостинка, денеска ќе имаме малку поразлично издание на емисијата ТВ Профил. Но огромна чест и задоволство, Каролина Гочева ја снимивме веднаш по завршувањето на незиниот концерт во античкиот локалитет Хераклеја во Битола. Ми представува особена чест и задоволство што моја и ваша денешна гостинка е најпознатата македонска пејачка, македонското девојче, нашата битолчанка Каролина Гочева. Здраво, Каролина, како сте? Здраво, одлично. Еве, морам да кажам дека импресиите од концертот тука во Битола во античкиот локалитет Хераклеја се уште траат. Јас лично морам да признаам дека уживав и од она што го регистрира нашата камера, забележав дека публиката уживаше цело време, ги пееше твоите песни. Еве, какви се твоите впечатлива од концертот тука во Битола? Епе, тоа што ти го кажа, најважно, публиката уживаше, исто така и ние. Кога имаме среќна публика, ние сме уште посреќни. Мислам дека стварно направивме еден одличен концерт и одлична енергија разменивме со публиката и искрено стално концертите во Битола со нетрпение ги очекувам, бидејќи секогаш така има некоја посебна приказна се случува. И битолчани, морам да признам, со нетрпението очекуваа да дојдеш тука во Битола да одржиш концерт, бидејќи сепак си наша сограѓанка. Ете, после оној концерт кој што ти го имаше во октомври во Домот на културата, кој беше малку поинтимен, повторно си тука во нашиот град. Еве, чувствуваш ли можеби поголема трема кога настапуваш дома пред битолската публика? Па добро, иако такво е правилото, нели, вечерва можам слободно да кажам дека баш нема воопшто трема. Забележав како почна да се
полни амфитеатарот уште од 8 часот, доаѓа луѓе кои што сакаат да го чујат тоа што сме го спремиле. Така да немаше причина, немаше простор за трема, уште од првата песна публиката ме дочека многу топло и цело време имаше прекрасна топла атмосфера. Точно, беше одлична во текот на целиот концерт. Морам да го признам тоа. Еве, сите убави зборови, сите пофолби ќе ги дадам за тебе. Како ја оценуваш битолската публика во споредба со останатите посетители твои на концертите во останатите градови? Па добро, битолската публика сите ја оценуваат како специфична публика, како публика која што знае да биде пребирлива. И искрено никому не му е се едно пред кога настапува пред битолската публика. Меѓутоа, ајде тоа, мислам дека за секој уметник представува уште поголем предизвик кога настапуваш пред луѓе кои знаат што кои знаат што слушаат, кои знаат да проценат дали е нешто добро или лошо. Точно. Морам да кажам дека барем јавноста не многу често може да те види тука во Битола, сепак ти си од тука, твоето семејство е тука, твоите блиски се тука. Еве, колку често ти наоѓаш време за да ја посетиш Битола? Па добро, баш често сум, скоро максимум на 2 недели доаѓам. Минатата недела бев тука исто така на неколку дена. Така да доаѓам често. Доаѓам често. Ретко се случува да не знам цел месец да не дојдам во Битола. Ако сум нешто многу зафатена, ако имам доста патувања, меѓутоа секој слободен момент го користам да дојдам. Одлично, на вистина, она што верувам дека ќе ги интересира нашите гледачи е како поминува еден твој ден кога си тука во Битола. Цело време сум со внука ми, последните 4 години како се роди. Последниве 6-7 месеци сме цело време заедно, си шетаме, буквално све правиме заедно, неразделни сме. И искрено најмногу и заради неа ми се доаѓа толку често. Бидејќи секој момент исполнет со Луција ми е посебен. Значи Луција е личноста која што најмногу ја сакате, која што зазема посебно место во вашето срце. Точно. Верувам дека и ваш најголем обожавател и поддржувач, ете имавме можности вечерва да ја видиме на сцената на Хераклија. Ја разгалуваш ли многу? Па не знам, веројатно, тоа е работа на тетките, така. Тетките се стално многу попопустливи и тетката е нели на еден начин и другарка. Oh.
освен поминатото време со вашата внука, колку често наоѓаш време да излезеш да се прошеташ по прочуениот и познат широк сокак, да седнеш на кафе, се разбира со пријателите и останатите луѓе? Па добро, тоа го правам на секое доаѓање. Тоа го правам обавезно, дали со неа или со или пак не знам, само со пријатели, меѓутоа ретко се случува да сум само со пријатели, искрено. Меѓутоа да, секогаш ќе прошетам по широк сокак. Во последните години поминуваме доста време во Јагода. И децата исто така го сакаат тоа место, бидејќи имаат своја катча, така да баш ми е релаксирано кога сум во Битола. Навистина ми е драго што тоа е така, бидејќи сепак ова е твојот роден град. Битолчанки важат за убави, згодни, секогаш нашминкани, секогаш на високи подпетици. Еве ти како битолчанка морам да кажам дека ги поседуваш сите овие атрибути. Како најчесто можеме да те видиме тебе на широк сокак? Носиш ли високи подпетици кога се шеташ тука? Мислам дека никогаш во животот на широк сокак не сум помигала за високи подпетици, барем не се сеќавам дека такво нешто се случило. Не ни носам со мене високи подпетици кога доаѓам во Битола, бидејќи доаѓам за да се опуштам, да се осеќам убаво, а некако високите подпетици не ми се не ми влегуваат во таа комбинација, нели? Така да скоро да не се шминкам. Освен мајка ми, ако малко ме натера, се нашминкам. Баш са, не знам, за мене опуштање и одмор, да не се замарам со тоа како изгледам и покрај тоа што нели тоа е својствено за битолчанки. Сепак, не знам, здосадува. Добро, никогаш не сум ни била јас нешто премногу оптеретена со изгледот, не сум ни некој љубител на шминка, освен кога нели во ситуација, кога е неизбежно, кога е необходно. Меѓутоа, Битола ми е баш поем за релаксација во секоја смисла. Каролина важи за девојка чиј моден стил е вреден за почит, како на индивидуалниот, така и сценскиот. Таа долги години соработува со незината пријателка и стилистка Цаци Паковска. За неа вели дека еден од најдобрите познавачи на светските модни трендови и за една минута знае да направи неверојатни комбинации, а и да спојува на прв поглед неспојиви парчиња. Заедно работат повеќе од 10 години, а и приватно доста се дружат и секогаш избираат стајлинзи и комбинации во кои Каролина се чувствува комотно, а незиниот стајлинг приватно не се разликува премногу од сценскиот, освен што на сцена секако има многу поекстравагантни моменти. Сепак обврските ти налагаат поголемиот дел од твоето време да го поминуваш во Скопје. Еве ќе те запрашам ако можеш да направи споредба или ако можеш да избереш кога би бирала помеѓу улица Широк сокак и улица Македонија, која улица би ја одбрала? Па добро, значи на улица Македонија во Скопје многу ретко се движам, на некои други места одам, каде што ми е убаво и каде што се движат луѓето кои ги познавам. Не би можела искрено да избавам. И покрај тоа што Битола ми е роден крај, сепак во Скопје сум веќе 16-17 години. Голем број пријатели, долгогодишни веќе пријателства сум стекнала и таму, така да голем број спомени, голем број значени работи ме врзуваат исто и за Скопје. Така да за Битола ми е врзана за детството, а Скопје веќе за подоцнежниот тинејџерски период и развивањето како во возрасна личност. Сепак секое место нели има и свои предности и свои недостатоци. Еве кога си во Скопје, како поминува еден твој ден таму? Па зависи, добро, знам зимно време знам и да не излезам од дома со неколку денови. Многу често сакам да викам гости по дома, значи со пријателите се собираме кај мене дома. Многу често, тоа особено зимно време. Сега летно време не знам, сакам да одам негде на ручек во некој фин ресторан. Не излегувам многу, по последно време возам точак, тоа ми е така нова занимација и ми е многу интересно, така да во вечерните часови кога ќе се намали жештината, возам по 2-3 сати точак, така да тоа ми е, тоа се работите што
изминатиот период ме окупираат. За тежината Каролина воопшто не размислува, бидејќи таа никогаш не и представувала проблем. Верува дека таа заслуга најмногу им припаѓа на гените, затоа што во незиното семејство ниеде нема вишо килограми. Важно е што го наслушнува својот организам и ги почитува неговите директиви. Во последните 10 години воопшто не добила килограм повеќе, но се случувало да ослаби 2 до 3 килограми. За разлика од повеќето не се дебеле ниту за време на новогодишните празници. Освен тоа што одлично пееш, одлично изгледаш, морам да кажам дека си една од најзгодните пејачки на нашата естрада. Како ја одржуваш витката фигура? Може би ете во зењето Точак е една од тајната. Внимаваш ли на она што го јадиш? Која е тајната за добрата фигура? Добро, во зењето Точак е последните месец дена, така да нема некоја голема улога. Ништо посебно не правам, искрено. Едноставно, не знам, валјда секој е таков како што е, без... Добро, не претерувам нешто премногу, но не си ни ускратувам ништо. Да. Внимаваш може би на храната, еве каква храна Каролина најмногу сака да јаде? Не, не внимавам воопшто, значи тоа што ми се јаде, кој јадам, без разлика, дали, не знам, дали е пица или нешто мрсно, или е чипс, или не знам. Не си ускратувам ништо. Најпознатата македонска пејачка, македонското девојче, нашата сограѓанка Каролина Гочева, со години е позиционирана на естрадниот врв, не само на домашен, туку и регионален. Се пласира неагресивно и ненаметливо, а речи си секоја нејзина песна е хит. Вели дека се врзува за луѓето, тешко и паѓа кога мора некого да исклучи од животот и признава дека неколкуте разочарувања што ги доживеала само ја направиле посилна.
Каролина се движи во многу тесен круг, со луѓе со кои се чувствува природно, со кои може да сподели и добро и лошо. Во продолжение на емисијата ТВ Профил слушнете што нејзините колеги мислат за неа. Со Каролина имаме соработка веќе повеќе од 10 години, од 2004-та. Значи јас као член на нејзиниот бенд. После тоа се роди идејата, после долги години соработка, на тој начин се роди идејата да направам и нешто за незе, односно се роди во кратки црти албумот Македонско 9.2, за кого и во една друга прилика говоревме малко. А Каролина пред се е голем професионалец, значи е многу, многу едноставно да се работи за незе, со незе, затоа што, и за незе нормално, затоа што точно знае што сака, како треба, прима совети, дели совети, така да во кратки црти е лесно да се соработува, вистински професионалец, голем другар, значи голем другар како пријателка, секогаш е тука, значи за бендот, за било што, најпријателски расположено, така да се на се една прекрасна личност, голем професионалец, една овај музичка звезда или интерпретатор кој можам слободно да кажам остава длабоки, длабоки траги во нашата музичка историја. Посебно со овај Македонско 9.2, јас би рекол дека и создаде еден нов правец на пеење, на изведба со низините изведби на Македонско 9.2, така да се надевам дека соработката ќе трае уште долго, долго и дека уште многу ќе дадеме на публиката. Годините, да кажам, последните 7-8, доста соработки сме имале со многу наши изведувачи, вокални интерпретатори, како од фолк сцената, така и од поп сцената. Можам да издвојам Каролина како еден човек кој што покрај оној професионалниот пристап на високо ниво, кој што го има, кој што го задржал уште од почетокот до последниот момент, да речам сега, можам да кажам дека е можеби најголемиот другар, пријател од сите наши соработници. Многу ми е мило поради тоа, затоа што со неа последниот период соработката ни е навистина многу голема. Она што значи позитивен карактер, она што значи пријателски пристап пред се, не само конкретно со нас, со целокупната нејзина околина која што е соработнички настроена, да кажам. Можам да кажам се позитивно во однос на тоа. Имаме многу пријатни моменти со проследени низ патувањата, низ одржувањето на концертите, дали било во нашава држава, дали било надвор. До сега сите доживувања се максимално позитивни и се надевам дека така и ќе продолжи поната.
познатата македонска пејачка, македонското девојче, нашата сограѓанка Каролина Гочева. Во 2008 година имавме можност да ја слушнеме во едно поинакво издание, кога таа го издаде својот албум «Македонско девојче». После 8 години таа издаде еден сличен ваков проект, овој пат насловен «Македонско девојче 2». Преку проектот «Македонско девојче» публиката имаше можност да ја запознае Каролина Гочева во едно сосема поинакво светло. Урбаната и тренди девојка се утра популярни по песни. Пред 7 години музички се насочи кон македонските музички корени. Она би рекла што еве јавноста те погледна во едно поинакво светло е новиот проект «Македонско девојче», по «Македонско девојче 1», следуваше «Македонско девојче 2». Се пронајде ли ти во овој стил? Секако дека да, исто и публиката си го кажува, нели, своето колку некако овој проект фино ми легна, мене и на целата екипа, на сите нас кои што го изведуваме, така да е, после првиот као, кој беше како експериментален пред 7-8 години, го направивме и вториот пред, кој излезе пред нешто повеќе од година дена и веројатно нема ни тука да се опреме. Да, на вистина одлично се прифатени и двата албуми, «Македонско девојче 1» и «Македонско девојче 2», а големата популярност која ја дожива говори за тоа дека публиката е желна за ваков жанр на музика. Се планирали во иднина нешто слично од ваша страна во овој жанр на музика? Па како што кажа Фред Малку, да, веројатно ќе продолжиме во тој смер. Бидејќи вкусот на публиката ни го кажува тоа. Да. Нема да те задржам уште премногу, знам дека имаш премногу обврски, тука има и премногу фанови кои што чекаат да се сликат со тебе. Еве, освен Битола, утре настапуваш во Охрид? Да, утре сме во Охрид, исто сме во антички локалитет, така да очекувам дека ќе повториме барем дел од атмосферава сеја, да, што се случи. Одлично. После тоа се разбира, граѓаните ќе може да те видат и во Дојран. Да, наредниот викенд сме во Дојран, на 2 август. Прв пат настапуваме во Дојран. Така да се надевам дека ќе се допади на публиката таму, на луѓето што таму каде да не чујат. Да, само уште едно прашање на крајот. Најновиот албум го промовираше и во Србија, исто така имаше настапи на Екзит. Како си задоволна од таму? Одлично поминавме до сега, сега каде што сме била, сме поминале одлично. Имавме можност и во Бугарија да го представиме на еден фестивал. Последно беше Екзит, каде поминавме стварно добро. Огромна чест беше и што сме дел од Екзит, бидејќи тоа е, нели, еден од најголемите фестивали во Европа и најпознатите, каде настапуваат сериозни светски имиња. Така да мене ми беше многу драго што сум таму. Плюс тоа што публиката баш одлично реагираше. Што да очекуваме во скоро време од Каролина? Нешто ново, некоја нова песна? Конкретно не можам ништо да кажам, меѓутоа, како што кажа, веројатно ќе продолжиме во овој правец. Се разбира, ние сме тука да очекуваме, ти посакувам премногу успех, се разбира, еве, убаво поминување во Охрид, во Дојран, па се надевам се гледаме во наредно.
Верувам дека успеавме уште повеќе да ве доближиме до нашата сограѓанка Каролина Гочева, да ви откриеме како поминува еден нејзин ден во Битола и како поминува еден нејзин ден во Скопје. Исто така имавте можност да дознаете која е личноста која што Каролина најмногу ја сака во својот живот и кои се нејзините идни планови. Ви благодарам премногу на вашето внимание што бевте дел од емисијата ТВ Профил на телевизија Орбис.